Денес е Велика сабота, денот меѓу смртта и воскресението на Господ Исус Христос, ден што ги спојува распнувањето и радоста. На Велика сабота се спомнуваме за погребот на Господ Исус Христос и неговото слегување во адот. Симнувајќи го од крстот телото Христово, Јосиф и Никодим, според јудејскиот обичај, го обвиткале со платно потопено со мириси и го положиле во камена гробница која ја запечатиле со камен. Веќе на полноќ, со биење на камбаните, ќе се означи Христовото воскресение. Со Христовото воскресение е победена смртта, односно е победен првородниот грев, затоа Господ Исус Христос и дошол на земјата, за да ни избави од првородниот грев и да ни даде спасение на нас луѓето. По повод еден од најголемите празници во христијанството се организираа многу манифестации и работилници во сите градови на истокот. Во Каменица се одржа конкурс за најубаво украсено јајце, каде најкреативните граѓани добија награди. Оваа година имаше пријавено околу десетина учесници. Вредноста на наградите, пред се, значи, на првата награда изнесуваше 5000 денари, на втората награда 3000 денари и третата награда 2000 денари. Се надевам дека во иднина ова ќе прерасне во традиција и ќе се зголеми бројот на учесниците. Честитка по повод Велигден пак испратија градоначалниците на повеќе општини од регионот. Го честитам празникот на сите православни верници, на свештениците на нашата Света Македонска православна црква, на преподобното монаштво. Желбата ми е да ви посакам да имате навистина весел, среќен и радосен празник. Да имате многу здравје. Да има повеќе радост место тага. Желбата ми е овој празник да го поминеме навистина во едно прекрасно расположение, затоа што благодарение на Македонската православна црква, благодарение на Господ, на Исус Христос, денеска ние постоиме, постоиме како нација и како народ. Овој празник над празниците нека биде поттик да се утврдуваме во вистината и правдата, во трпението и милосрдието, да живееме во верата со добри дела. Длабоко сум уверен дека токму ваквите големи празници помагаат во јакнењето на националната, меѓунационалната и мултиконфесионалната толеранција. Веќе утре православните христијани го слават Велигден, денот на воскреснувањето на Исус Христос.